Проектот кој го реализира Планинарскиот спортски клуб Голак од Делчево, а е финансиран од Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот и Федерацијата за планинарство на Република Северна Македонија, ќе ја трасира првата планинска трансверзала во Брегалничкиот регион. Истата ќе се простира од планината Голак до Плачковица, долга 60 километри. Долж патеката ќе бидат поставени патокази и информативни табли, а ќе бидат опфатени пет врва со над 1500 метри надморска висина. Попатно ќе бидат обележени повеќе извори на природна вода, манастирски и црковни објекти и комплекси, културно-историски споменици, како и неколку населени места. Највисоката точка на трансверзалата е на врвот Лисец, со 1754 метри надморска висина, а најниска на реката Остојница, со 460 метри надморска висина. Станува збор за една од најважните трансверзали во Брегалничкиот регион, која понатаму ќе се надоврзува на планинарските патеки кои водат кон Осоговските и Малешевските планини, Влаина, Готен, Огражден, Средна, Обозна и други.